Република Македонија има успешен систем на имунизација и висок опфат, истакна Јованка Костовска, раководител на секторот за превентивна здравствена заштита во Министерството за здравство. Во пресрет на 11-тата Европска недела на имунизација, која денес се одбележа во Зоолошката градина во Скопје. Откако минатата година беа воведени поливалентните вакцини, веќе 50.000 дози се дадени, а од незадолжителната стрептококна вакцина поделени се 1200 дози во целата држава, информираше Костовска. Родителите се охрабрија многу со овие поливалентни вакцини, бидејќи ги бараа одамна, ги очекуваа, па дури одеа во соседните земји да ги купуваат. Сега ги има кај вас, кај нас ги вакцинираат своите деца. Па од август до сега можам да ви кажам дека се поделени 50.000 дози. Толку се боцнати дози. Ефектот е одличен, бидејќи во исто време децата ги заштитуваме од пет или од шест болести. Продолжуваме и понатака со поливалентните вакцини. Костовска информираше дека вакцините во Македонија се безбедни и дека се набавуваат од најреномирани производители од Белгија, Франција и Бугарија, кои се признаени од Светската здравствена организација. Вакцините пред употреба се контролираат во Агенцијата за лекови, па дури потоа се пуштаат во употреба. И упати апел до родителите да ги вакцинираат своите деца, уверувајќи ги дека вакцините не даваат тешки несакани реакции, туку само мали и очекувани реакции. Од Министерството за здравство истакнуваат дека со поливалентните вакцини значително се намали бројот на боцкања, од 13 на 7 пати во периодот до 18-месечна возраст. Нагласуваат дека со само едно боцкање најмладите се штитат од многу болести, а со редовната вакцинација се постигнува колективен имунитет и стабилна епидемиолошка состојба.